Дечки, добро дојдовте во ново видео. Денеска се враќаме со еден пренк, како по редослед, нели, имаме интервју, па некој интересно видео, па пренк, па пак интервју, така? Тука сме повторно, погодите со кој? Ај сега да не го вадам ја бица со жите и се. Кој се, нели, субскрајбери сакаш, А, ајде. Добро. Јас сум Јордано Ску. Како? Јордано Ску. А, Јордано Ску, значи вака, Јордано Ску, разбираш? И денеска што снимаме, ќе им кажеш ти или ја да им кажам? Не, јас. Ајде, кажи. Доста збориш ти, малце ја да се убацам кадар. Сите фолоу, тоа субскрајб прво ќе ставите, така? Кај мене, да. Се согласувам. Кај мене. И денеска идеме во еден хелти бар. Може само да почнам ја на кратко и ти надоврзи се. Ајде, ајде. Значи, денеска снимаме како пренкаме конобар во ресторан, односно ја и он, пошто сме фит момци, са, знаеш, се храниме здраво. Мораме да одиме во хелти бар затоа што таква ни е исхраната. И има тука еден ново отворен хелти бар, не знам дали го знаете, оној дечко но што беше актуелен со МВР. МВР до мен, прва фирма што е МВР. Премногу луѓе има внатре. Кога почна да доаѓаат секојдневно, јас и брат, ние сме од МВР, за нас 10% попуст, за нас 15% попуст. Отворил во Аеродром. Него МВР му барале 10-15% попуст и фактички ние го излудуваме, све нарачуваме, јадење, пиење, го пренкаме дека ништо не е кој што треба и на крај му даваме награда 50 евра. Не така. 50 евра! Бакшиш. 50. Мислам, 50 немам. Евра, вака ќе ги ставам во едит. А вака да ги држиме двајцата може? Е, 50 евра. Така да, пошто ги имаме у денари, затоа не ги покажуваме се. Само кога да наместиме фиксен кадар. Ај, тоа е негова работа, за што го плаќаме? Бевме до менувачите да смениме, имаме 50 евра. Само стои тука. 50 евра! И ти микрофон. Мислам дека нема да види, да, и микрофончето ќе го види и извадиме. Да. И бикни го под вакво. Сега го Пози вакво. Ајде. А? Не се гледа тоа. Не бе, добро. Зум на макс. Вака мафијашки маца седнам. Значи го заебаваме на макс, окей? Да, бе, брат. Крај. Тури, туража. Ајде, ќе ти се. Не примети. Да, само не гледа натаму. Шо е ова масава, брат, ми е рамна некако. Нека дојде, чекај. Али убаво е, искрено. Да, бе, интересно. Убаво е. Има прича. Кој е овој, бе, друже? Чекај, бе, оно после го хейташ и да ти. Па да, бе, што мислиш? Ај, сега, чути. Бре, ја не сум научен на вакво нешто, ама ајде, ќе јадеме го. Ајде. Кај си, брату? Момци. Не ме памтиш? Поповиќ? Да, бе, ти кој се запознавме тогаш? Здраво, брат. Дамјан. Да, и јас сум Дамјан. Ми рекоа, да. Ми рекоа дека тука си се префрлил се. Комплицирано, брат, али тука. Вамо МВР ти бара 10-15% попуст. Па види, кој што заслужи. А тука не бараат се? Не бара. Не бара, да. Не навлагаме тука сега. А че тоа беше главната причина што се пресели? Не. Не, нема врска, окей. Скроз Добро, друго, на тоа е, тоа може да прави. И он фактички од таму те знаеше. Кој е? Он, од видеото, да. Нема врска. Малце место ми е нерамно, ама добро. Ми клади столот. Преместам на друга маса. Не, не, добри сме тука, брат. Има всичко, не знам. Кажи ми, мени, брат, нигде не гледам. Ништо? Мени имате во опис на профилот, на шо има. На шо има? А вака мени, бе, брат, стари луѓе ќе дојдат, кај имаат телефони? Да. Па ново мени имаме, така да направите, уште немаме направено. Ај, ќе видиме. Добро, ајде. Сега да разгледате малку? Ќе ти кажеме, брат, ајде, уживај. Океј, не мора сега пуши, сакам вака, али не е битно, чекај сега. Да го осетиш вака папир. Тоа е на следно доаѓање. Добро. Ќе го има на следно доаѓање? Да. Добро, ајде, ќе дојдеме пак. Ајде, разгледајте. Ајде, ќе разгледаме, ајде. Ајде. Малце поише, а? Малце благи бев. А, малце благи бевме, да, чекај. Ја ќе јадам ова Попај врап, само без маслинки. Изгледа убаво. Ево некој. Попај со мускули. Ти? Јас смути, не ми се јаде. Значи ми се свиѓа мени ово што го има, шала на страна, али стварно треба да имаат и на лице место. Па треба вака да го осетиш на папир, ама. Чекај бе, ја хейтам бе. Да. А не тука. Попај врап. Смути среќа. Ајде, джеджи. Може? Значи сега поише турири. Да. Брат, чекај малце, има ли нешто добро го ствари? И имаме ново мени сега, моментално би ти препорачал некој си. Зашто, дали си гладен или си повеќе за пиење нешто? Брат, ја сакам ова, не знам. Јас сум гладен. А ти? Ти јадеше пред малце. Не, ја јадев. Мене ќе ми даеш ова среќа смути, брат. Тоа е ова Попај врап, брат, спанак и јајца. Тоа ни е ново мени, мислам дека е извонредно, супер се и би ти препорачал, доста најадува, има доста протеини внатре. Големо е, ќе ме најде? Да, да, ќе. Да не ми донесеш во кат кој... Пошто знаеш, вежбам јас, брат. Не е битна големината, така. Како бе, не е битно? Така да, битни се калориите, а, брат, веќе кога продаваш healthy food, брат, барем нека бе големо, пошто не најадува тоа healthy foodот. Ти текнува? Не знам, брат. Дај, а тоа смутито не е кисело нешто, брат? Не, бе, брат, одлично е. Сигурен? Да, кажи ми дали сакаш додаток протеинче. За Стави, нека ти стави протеин, што ако има опција. Да. Имаме три Опции: ванила, кукис или јафа чоко. Стај било што, ајде, нема врска. Стај било што по твој вкус, мене дај ми го Popeyes протеин врап, само без маслинки. Без маслинки? Да, други места носат и води ко Да, треба и вода. Пепељара, има пепељари овде? Вода сака? И пепељара, брат, пошто пуши цигари. Веднаш нема проблем. Ај, побрзо, треба да го има. До сега ги испушев цигарата, реално. Ту, ништо. Ајде, брат. Фала ти. Вода, брат? А вода, стварно вода ти рече. 20 пати. Ај, нема врска. Не се смее, значи, не се смее. Ја не сум за вакви работи. Ако ќе ми донесе вода, ќе му речам, а мраз у вода? Ама може ќе има мраз. Тако, добро. Не ќе кажеш сакам без мраз, треба да ме прашаш. Да, да. А, може. Ајде, не чекај, бе. Ајде. Чекај, чекај. Конечно, брат. Абе, нешто, абе, денес ден е денот убав, ама некако сте ми нервозни ви. Кој бе нервозен? Што ти е, кој нервозни, брат? Чекај, ама вода 20 пати ти нарачувам. Мраз у вода? Па што не праша? Прво треба да прашаш со мраз или без. Да ви донесам само да Не, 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 стај, брат, сега кибла ќе носи за води. Жити се, брат. Добро. Ај. Само мраз. Не можам вака се понашам, брат. Ле. Жи ми се, не ми е природно такво нешто. Да, да, да. Да, ќе не фати за гуша, брат, одеш нервозен беше. Да, да. Ама фине, ми се свиѓа, ако окей, окей. Какви куртони сме, супер се понаша. Ајде, брат, конечно за вода умревме. Жи ми се, и цигари испуши, ми се исуши уста. Брат, кажи ми, колку време ќе очекаме ова, ултра гладен сум, 3:30 сум у теретана. Ќе стигне, плюс имаш енергија за теретана. Сигурно ќе стигне. Дај жити мајка и не штедите, молам, брат, сакам да се најадам она фул. Ајде, фала ти. Ајде да видиме. 15 minutes later. Што направи, бе, брат, 3 сата стварно. Носи нешто. Носи, ево, конечно. Брат, што направи, бе, 3 сата дојде? Реков во 3:30 дека сум у теретана, кога ќе јадам, кога ќе стигнам? Онце, повели. Што, ова е тоа? Ова е тоа. Среќа смути со додаток. Што вака изгледа? Второ е, брат, чекај. Ја мало дете сум. Што ова ќе го најаде, сакаш да кажеш? Па тоа што ќе го се најаде, со ова не ќе се најаде. Гладен сум, бе, друже. Чекај, да, сега ќе треба уште да чекам за да се најадам. Брат, бе, кој се заебава, сега ти реков поголемо да го направиш. Ти на него сега да штедиш плюс вака колку толку се знае. Брат, ќе ти платам, ако треба плюс направи го поголемо. Сакаш уште еден да ти направам? Не, брат, немам време, у теретана сум, фала ти. Уживај. Фала ти, брат, ако треба нешто ќе те викнем. Здрави. Фала, брат. Брат, ова е добро. Жи ми се, многу е добро. Добро, али чекај, нешто за јајцава ќе му искоментирам. Ја, што да му кажам, кисело? Другар, Ајде, брате. Што е кисело ми е некако? Што има ова? Кисело ми е, не знам. Што има ова, брат? Како бе кисело? Па што има ова? Банана, малина, јагода и Да се скапани јагодите нешто. 100%, брат. Брат, не знам. Како може да биде кисело? Спанаќов, брат, ја не знам од кога ти е. Сакаш да сменам, да направам? Не бе, другар, батали сега. Уживај. Не, сериозно. Уживај, дај ќе направам ново. Не, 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 готово, готово. Сега да чекам пак од ново. Спанаќов, што е, брат? Стар да види го. И ова јајцево не е доиспечено, види го, живо. Недоиспечено? Да, брат, види го. Види го, ево се тегне. Добро. Како треба да биде? Брат, ја не знам. Ја не знам. Што добивме тука? Нема врска. Па, брат, треба да го испржиш кој што треба, валјда. А? Не сакам да се разболам после ова. Не е проблем, ако сакате дојде. Брат, Ма нема време, ти реков во 3:30 дека сум у теретана. Замисли сега да седне на шолја, ќе се заглави пола сат на шолја. Нема врска. Нема врска, изеди побрзо и да стануваме. Ајде, брат, ако треба нешто ќе те викнем. Да. Катастрофа, брат. Чекај да пробам уште нешто. Добро? Реално. Ова е врвно. Уствари, чекај, дај бе влакна да ставиме некако. Не бе, чекај, уствари, од вега ќе си скопнам. Не бе, од вега, дај од горе ќе ти скинам. Ќе ти Чекај. Не, Земи се. Стан тука. Скина влакна од вега. Само ви дали гледа? Не гледа ништо. Види, брат. Збори ти, ја више не можам да зборам. Ајде. Брат, извини, вака, само те прашам нешто, може ли? Дали може да ве замолам да не тропате на прозор само? И сепак. Брат, како да не тропам, види влакно, не. Не. Ај, што ќе ми кажеш за ова, ај те молам. Не гледаш влакно дека има во ова? Добро, извинете, може наша грешка. Не, брат, не, не, остај го, ова ќе го сликнам, се ќе те пријавам, брат, пошто ова стварно не сме вака. Да. Наша грешка. Не, не, не е ваша грешка, значи катастрофа. Кај ми утињаш, кај не е на време уште. И ова кисело, жи ми се. Ај, брат, тоа врати му. Жи ти се, ја го пробав. Те молам, земи си го, брат, дај сметка и тоа е тоа. Те молам, жи ти се, не може. Може и сега културно, фино, лепо да одјебете, да станете и двајцата. Што ти е? Ама шо, брат, влакно си ми стајлува. Стани, одете си културно. Брат, како се понашаш вака со муштерија, брат? Нема смисла вака да се понашаш. Види ме боли уво, кој си, шо си, стани, те молам. Ама чекај, моја или твоја грешка е ова? Те молам, кажи ми. Абе, не ме бускај, ало, чекај, у полиција ќе ставам, друже, ти не си нормален. Чекај, не, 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 чекај сега, седи тука. Не, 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 седи. Покажем. Те молам, брат, не, не, седи тука, остај го тоа. Остај тука. Остај го и тоа да види кисело дека. Остај. На кого звониш сега? Не е битно, брат, те молам, влези внатре. Брат, влези внатре, живи, ајде. Вакво понашање ја не поднесувам, брат. Види ме, не се јавува. Сори, на никој не звонам. Брат, ајде молам да ти платиме. Размислив малце, не ми се допаѓа вашето понашање, сакам да го напуштите. Како не ти се понаша, брат, ти мене не ми даваш добар продукт. Не, не, донеси ни сметка, значи сакам, не, не, не. Донеси сметка, брат. Донеси сметка, си платиме секој што треба и Нема потреба ни да плаќате ништо, само ве молам, не се враќате веќе. Не се враќаме. Да, како да не се враќам? Многу некоректно се однесувате, не ми се допаѓа. Не, значи вака. Океј. Донеси ни сметка ти на нас и си одиме, не се враќаме, значи уживај. Нема потреба, океј, се супер. Брат, значи, за ваков однос те молам, се знаеме и од пред тоа, не те личи, брат. Да ми тропаш. Значи, ако сакаш да останеме во добар однос, само донеси сметка и чао, пријатно. Да. Океј? Добро, шо ако не останеме? Значи, брат, немам намера сега ради едно влакно да се карам со тебе. Ко прво, станав инфлуенсер, јутубер и сега ти мене вакво понашање, брат, Да. не ти е срам? Другар, ме боли уво дали си инфлуенсер, ми тропаш на врата, ме Ај, чекај. Донеси ми сметка и да си одиме. Те молам, За мене ќе има 15% попуст како ништо им даваш. Да. Ќе има бесплатно, ти викам, напушете го само локалот. Не, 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 сакам да си платам. Ние ќе си платиме, ние имаме пари. Те молам, сметка. Ајде, донеси, ајде. Ќе се расправам тука. Ќе ти, брат, че друго ме држи, ова нека ме се смее. Ова влакна дружи од веќе ги сте. Што направи го нема, бе. А го не ти да бе, друже. Ајде, не го испровоциравме, птена. Не. Сметка. Еве, носи. Е, сега кога ќе му кењаме. Бар, колку треба? Колку треба? За ова 500 денари. За овие две. Добро, 500, да. Пишува дека е ова 300 денари, неговото 200. 500 денари ова. Океј, не, не е битно, кога држи, тоа е тоа, ако. Земи си ги слободно. Врати ми кусур, само жи ти се. Да не скенираш. Абе, го збудалевме, тена. Не, бе. Фала ти. Фала ти, точно има, точно. И ќе ве замолам да не доаѓате повеќе тука. А не доаѓаме. Да, да не доаѓате, затоа што многу некултурно се однесувавте, имам голем, многу те почитував, но некако изгубив многу моите очи. Брат, што да правам, лош продукт, што да ти кажам. И за не си тоа што се прикажуваш у јавност, така да фала ти на се, но немој да доаѓаш повеќе. Што е смешно? Оу, брат. Не можам више, толку е, брат, толку е, толку е. Кажи ми, дали ја гледаш камера на онамо? Го гледаш дечко? Гледа онамо, подалеку. Чекај, брат, да ти има са што правиме, застани, те молам тука. Ај само мавни на камерата и пишете коментар дали го знаете дечко. Чекај, да се разбереме. И ово е предавот. Врв, искрено. Врв. Абе, и од веќе ги извадив ја, те молам. Не се љути, не се љути. Снимаме видео, како ја хейтаме храната, врати ми го, те молам. Значи, како хейтаме, нели, он што нарачал смутија хранава, и на крај... Нема добро. И на крај, чекај, те молам. Те не си свесен колку сум нервозен. Чекај, брат, да не бутнам само, чекај. Малце фалеше на Те молам, брат, извини, извини многу. Не, реално, оправдана му е реакцијата, да, чекај. Реално, да. Значи, снимаме видео кај што хейтаме храната и после на келнерот му даваме бакшиш 50 евра. Не, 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 не знам. Те молам, брат. Од срце, значи, брат. За оваа нервоза. 100 евра немаме за двајца, ли за еден собравме по 1500 ја и он. Ве чекам повеќе да ме хейтате. Да, значи, сега 50 евра зимаш бакшиш, што те хейтавме, те молам, извини. Океј. Фала ти, брат, твои си се. Здрав жив да си, храната е топ. Значи, не ни се љутиш, валја, така, само ти изнервиравме. Добро, сега за контент, за контент, сори. Треба малце да Ама гледај колку е добро со крина камерата, те молам, гледај. Е, супер, одлично сте, искрено. Али викам, малце фалеше. Ама чекај, кажи ми, спро дали ти е проблемот да е објавено, пошто гледам од шок си. Ќе биде проблем? Како не? Да, супер, джи, джи. Он го знаат луѓе, брат, шо? Ма зашо не, ништо, брат. Одлично. Тебе не те знам, ете, тебе те знам, али Да, бе, ја и он се знаевме, да. Имам одлично мислење сега, ми доаѓаш, ми лупаш, ми тропаш, бе, само не било ова, не било она. Он си ги стави влакната од веѓа, брат. Јас сфаќам дека муштеријата треба да управува секогаш. Шала на страна, брат. Да, знам дека претеравме, али одлично. Ја го. И не сум у теретана од 3,5, се разбереме. Значи, шала, не, може уште едно ја да ви направам од мене. Така, дечки, тука сме во овој локал, кој се викаше Шо има? Шо има? Така да, тоа е тоа, кој сака да стварно одлични врапови, одлично смути, стварно, GG, респект за братот, има фри реклама од мене. Тоа е тоа, ајде, изгледа. Јас дој само да го земеме видеото, дој. Дој, камераман. Ајде, камераман. Значи, само да доџвакам. Збори ти, ја доџвакам. Ајде, дечки, значи, малце ми беше глупо, искрено, не сме ние за ваков контент. Не сме. Зашо да не? 50 евра, кој ти дава, бе? Па тоа си у право. Реално. Само ние, брат. Она, тарададун, да, само така, не? Дечки, тоа е тоа. Се надам дека се свиѓаше видеото. Ешто многу непријатно за снимање. Дечкото не знам како му е ли. Си ќари 50 евра бакшиш. Ставете лајк за парт 2, дали сега вакво или некој слично видео, не е битно, битно да е пренк. Пишувате ми во коментари идеи, ставете му субскрајб на него, на мене ставете ми субскрајб, идеме до Питање да вадиме нова песна. Се гледаме некој наредно видео. Ту, ту, ту. Тан, тан, тан. Пос.